Ветувам дека повеќе нема да исчезнам. Те молам за уште една шанса. Ало, Каши. Ало. Ме слушаш? Ало. О! Ало. Префрли се на најдобриот постпејд и доби три пати повеќе бесплатни разговори, SMS и мобилен интернет. Цели 24 месеци. Најново од One. Светскиот хит. Samsung Galaxy S3. Од сега и кај нас. One. Секаде заедно.